Дождот не ги спречи граѓаните за пазар во Штип. И овој петок со чадор во рака купувачите се упатија кон градскиот пазар во потрага по свежи продукти. И покрај мокрите улици и сивото небо, штипскиот пазар пулсираше со вообичаената енергија. Продавачи кои нудат, а купувачи кои бираат. Овој петок, според анкетираните, цените реални, ама според продавачите, побарувачката намалена. Не се добри, ама кој како. Што си купивте? Кој како има парите, добри се не. Што си купивте вие? Па земаме зајвар малку, земаме те модри, патлиџан, обичен и така. Ќе се прави ли зимница? Да. Правиме нешто помалку. Со бабичка? Да. Нормални цени. Но, нормални цени. Па и време, па да, за овај период е нормална цена. Што си купивте? Зимница. Карфиолче, краставички. Па, 50, 60, нормални цени за ова време. Сега па и тие луѓе сакат нешто да заработат. Има ли квалитет? Има, одличен квалитет. Е, па купиме грозе, зелка и сливи. Друго не купуваме ништо. Сега Има ли квалитет? Не. Нема. Прилично, не знам да ти кажам. Ништо не е паднато, оно се качува. Продавачите потенцираат дека е очекувано секоја година при крајот на месец септември граѓаните да купуваат послабо. Велат дека ситуацијата ја разбираат, но пониски цени од денешните не можат да попуштат. Значи нема побарувачка моментално, меѓутоа дали ради дождот или можеби ги спречува тоа што немат пари, крај на месецот е, така да се си свое донеса. Што продавате и под која цена? Па продаваме претежно компир, 40 денари е компиро, кромит 40 денари и другото имаме гамби, овие родео што се, 100 денари и така. Гравче има и оризче има. Граво 150, оризо стотка, имаме мумурузно за качамак кој сака да прави, 60 денари е кило, на воденица е мелано и така. Барат ли го? Го бара, да. Еве, човекот сега. Инаку овој петок посебно забележително се продаваа и есенските производи како корнишони, карфиол, нижен пипер, морков и слично, а граѓаните пополека, но сигурно се подготвуваат за престојната студена зима.